Почитувани, Артан Груби да не бега и да се врати во Македонија. Одговорност за криминалот мора да има. Чистиот како солза Груби, кој првин се најде на црната листа на САД, а потоа и во центарот на кривична постапка за милионски криминал во лотарија, ја напуштил државата по ставањето на црната листа на Соединетите Американски Држави, а пред отпочнување на кривичната постапка против него. Дали е чист како солза или матен, нека си докаже пред суд, ако има храброст да се соочи со доказите. 8 милиони евра е криминалот во акционерското друштво Лотарија на Македонија, во кој главни актери се Артан Груби како вицепремиер и Перпарим Бајрами како директор на Лотарија. И Груби и Бајрами се кадар на ДУИ, кои додека ја краделе државата по потреба еднаш беа зелени, па европејци, па сеа раздор за етнички тензии. Во принцип, само менуваа маски за да крадат. Пукна како меур од сапуница наративот на ДУИ дека се борат за зелени агенди или за Европската Унија. Тие се бореле и се борат за да прават криминал и да ги ограбуваат граѓаните. Соучесници во тој криминал им беа СДС. Одговорност за милионскиот криминал кој го направил Груби, ДУИ и СДС мора да има.